Мирот е многу широк поим. Мирот не е само отсуство на војна. Мирот е толеранција, мирот е љубов, мирот е поддршка и можеби највредната работа во животот. Pash do thotë të jesh në qetësim me vetveten dhe me gjithë që na rrethon para nesh. It's not about a big bang, but it's about the small steps of everyday life. Љубов, спокој, соработка, поддршка, емпатија. Не е само престанок на војна да бидеш слободен. Paqja për mua paraqet mënyrën e jetës, vlerat të cilat I përfaqësojmë, ajo të cilën e promovojmë. Мир би било некакво одгледување на љубопитство и емпатија кон различностите, наместо страф и некакво разградување на односите кон сите што не се слични со мене. Мирот за мене представува рамнотежа, која што е тенденција во себе, во секоја личност, меѓутоа тенденција и во околината. Ако јас сум во мир со себе, јас сум во мир и со околината. Мирот е доверба. Со еден збор така би го опишала. Во било кој контекст, во било кој сегмент. Мир не е тишина, туку храбра секојдневна акција за општествени промени. Мирот за мене представува кога владите парите од граѓаните ќе ги вложуваат наместо во оружје, во образование, наука, здравство, култура и се што значи подобар и поправеден свет. Peace probably has many meanings, but I think the most important one is to connect it to a certain vision. Осмислувањето на програмата за мировно образование започна во постконфликтниот период, после 2001 година, кога почна да стануваат евидентни промените во општеството, во секојдневниот живот, почна да се чувствуваат последиците од тој конфликт. Се појави сегрегација во образованието на повеќе нива и ние тука видовме дека треба нешто да се направи како организација за заштита на правата на децата и организација која што го негува мировното образование да почнеме нешто околу тоа. Во 2009 година, поттикната од Ненад Вукосављевиќ од Центарот за ненасилна акција, почнав да размислувам за таа апликација која што требаше да ја дадеме. Ми беше јасно дека темата треба да биде мировно образование. Со самата програма за мировно образование почнавме 2011 и морам да кажам дека е потреба. Потреба затоа што нашето општество е ранливо. Македонија се уште нема изградено кохезивно, сврзувачко, заедничко, вредносно, би рекол, поставено општество, каде што сите различности ќе живеат во еден систем кој ќе ни овозможува перспектива. Почнавме прво со 3 училишта во Скопје и опфативме само 20 наставници за почеток, кои што поминаа повеќе обуки. Kjo ide ka filluar në fillim si pilot program me 3 shkolla, kurse tash jemi në momentin kur kemi të kyçur 49 shkolla të mesme dhe 25 shkolla fillore. Сето тоа нивно знаење, совладување на новата методологија која што ја нудиме ние преку тие обуки, да ја спроведуваат со нивните ученици и тие тоа го почнаа и го применуваа во нивните училишта. Teachers are actually implementing their activities, like they go through trainings with the Peace Education program and they're getting embedded in the Peace Education network.
And then the power starts. Like the teachers are actually implementing their own activities in the classroom. And this is where the magic happens for me. So the teachers are multiplying the effect of the peace education program, and it's spreading nationwide. Dërsa në programin e arsimit paqësor, profesori Besim më propozoi në vitin 2019 të shkoj në treningun bazik, që u mbajt dhe nuk e dija, fillimisht isha e udhëtuar, por aq unë ndjeva atje e relaksuar, aq unë ndjeva mirë, aq më pëlqen mënyra se si mbahen aktivitetet, se si ishte relaksues, se si vinim në përfundim të gjërave dhe definicioneve përmes diskutimit të hapur. Më bëri shumë përshtypje dhe vendosa që t'i përkushtoj më tepër. Filluam me trajnimet bazë të grupit parë të kolegëve, pastaj çdo herë vazhdonin trajnimet të tjera, grupe të tjera. Dhe unë si koordinator jam munduar që të përfshi mosha të ndryshme, gjini të ndryshme dhe të jenë të balansuara të gjitha këto. Dhe të shpërndara në për gjenerata, kuptohet. Јас за Медјаш има слушнато од порано. Не знаев од прилика кога ја добивме поканата што е и како е тоа што е планирано или да се работи таму, меѓутоа ми беше предизвик, прифаќам предизвици често и ова беше еден од да кажам подобрите. Ме потикнаа колегите, ги слушнав како тие се пријавуваат, одат по Медјаши, по овие семинари, тренинзи и едва и чекавме и ние да се вклучиме. Беше како предизвик, но и сега е задоволство, големо задоволство да си дел. Секогаш велиме дека сме едно големо семејство, каде пријатно се чувствуваме. Прв пат се вклучивме јануари 2016 година, значи неполни 10 години, веќе како училиште сме активни во промовирање на мировни активности од различен тип. Имаме огромен број на активности во кои што се вклучени различни креативни активности, дали се тоа литературни, музички, ликовни активности, во кои што постојано нагласуваме различни хумани вредности кои што се значени, кои што се битни за одржување на мирот како една од највисоките и најзначајните вредности во животот на човекот. Во програмата за мировно образование јас сум еден од првите професори во далечната, веќе далечна 2012 година, кога мировното образование беше уште идеја за една главно поубава училишна средина, како што реков, каде што секој ученик ќе има своја вредност и ќе се изгради еден поинако вредносен систем во училиштата. Flas në emrin tim dhe në emrin e të gjithë banuesve të këtij vendi, ne duam të marrim frymëlirshëm, ne duam të jemi të shëndetshëm dhe kjo është e drejta jonë. Aktivitetet të shumta zhvillojmë në shkollën tonë, edhe atë punëtori të ndryshme, debate të ndryshme, prezantime për tema të ndryshme, aktivitete edhe jashtë objektit shkollës, marshe të ndryshme, teatre, shfaqje. Навистина е успешно тоа. Децата значи го прифаќаат, влегуваат во таа игра и забележавте и денес од она што го работевме, значи колку се одговорни, колку сакаат да работат, колку ги интересираат самите теми кои што произлегуваат од самото мировно образование. Цела активност на некој начин е една форма на дискусија, на разговор и сето тоа е една убава, ведра, често и преку игра, активност која што од ден на ден, значи дури самите ја бараат. Откако ќе навлезат во програмата, се случува, баш минатата година се случи да една работилница трае 3 часа, значи да не можеш да ја завршиш работилницата од толку што имаат потреба да
зборуваат и да кажат што им недостасува, како да се изгради подобра училишна средина, како повеќе да бидат прифатени и да ги надминат проблемите кои им се случуваат. Ministrit relevante, në fakt institucionet relevante për arsim paqësor fatmirësisht e njohin vlerën e arsimit paqësor dhe na përkrahin për këtë. Rezultati i saj është edhe ne kemi nënshkruar memorandum për bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit dhe Shkencës. Tashmë e kemi të nënshkruar memorandumin e tretë për bashkëpunim me këtë ministri. I find the impact that the peace education program here at McYasi is showing is the institutionalization of peace education. They work as well as from the bottom up, but they're also working with the institutions. Ние најпрво како министерство сакавме, побаравме и ние да учествуваме во тие обуки, односно прифативме тие ни понудија, од едноставна причина што претходно само слушаме дека наставниците имаат обуки, стручните соработници, а ние при тоа не знаеме за што се работи, за било кој тип на обуки. Сега рековме дајте да видиме и ние да учествуваме. И имавме неколку обуки и некако препознавме вредност во сето тоа. За работата да оди напред, одлучивме заеднички да се формира едно координативно тело, кој што ќе биде составено од членови и од Детската амбасада Медјаши и од Министерството, кој што понатаму ќе работи на институционализација. Интересот за мировно образование најчесто се појавува кога има сериозни проблеми и затоа и потребата за институционализација и таа форма на јасна заедничка определба дека ќе работиме во тој правец е дотолку поважна. Со тек на време, од тоа ентузијазам и неформално, би рекла со внимателни чекори, предаденост, постојана работа, се стана јасно дека тоа е не само што е следен чекор, него е нужно ако се сака некаква одржливост и ако се сака некоја конкретна промена која што ќе трае. Се додека немаме одржливост, значи сето тоа е минливо веќе. Тоа се заборава. Сето тоа што се повторува, тоа се памти. Како резултат на сето тоа, мислам дека мировното образование е едно од најбитните и досега докажани најквалитетни проекти што било во минатото, сега веќе не е проект, тоа е веќе постапка, веќе редовно се развива, се зголемува бројот на ученици, на училишта, на наставници, значи мрежата се зголемува поради заинтересираност, не дека ги принудуваме, туку самоволно тие сакаат и се приклучуваат во овој голем процес. Јас сум оптимиста дека ќе има генерации на сите оние кои што ги креират политиките во образовниот систем во нашата држава, да го има во предвид во едина да бидат дел од севкупното воспитание и образование и мировното образование во образовниот систем во нашава земја. When you look at the results today, where peace education has been established throughout Macedonia, if you just look back a few years from today, this would have been probably an impossible dream to have, especially in a place like Macedonia, with its history, with its diversity. The creation of peace education throughout schools in Macedonia is a huge success and achievement. And what it actually means is that people start to believe that there's a different future ahead, that you are not only connected to the past and problems of the past, that you can look into the future. And when you think about it, what we are looking at, we have the past and trying to deal with it, trying maybe to reinterpret the past and to see what actually happened. And through the trainings Medjashi is offering, we are trying to shape the present, and the peace education, having been established in the schools in Macedonia, is trying to shape the future, because through peace education, you are dealing with the children, who is the next generation and the future of this country.
ретка пригода и за нас, а се надам и за вас, да се организира една конференција за мировно образование четврта поред во рамките на првата детска амбасада во Светот Мегиш, која постои 33 години. Ние успеваме веќе 15 години да спроведуваме една програма која би рекол е неопходно потребна за нашето општество. Општество каде што има многу суштински потреби да се работи и со наставници, и со деца, и со ученици. Пред 4, не, повеќе од 4 години има, од кога свативме дека ние стануваме се поголемо семејство. Велам семејство не затоа што јас тоа го измислив, туку затоа што самите наставници често пати знаат да кажат ние сме семејство меѓаши. Свативме дека треба да создадеме простор каде што ќе може да се сретнат сите заедно, неформален простор, да се видат, да поразговараат, да направиме повторно некои нови работилници, да поразговараме на одредени теми и така почна тоа во вид на мировна средба. Прва мировна средба, па втора, па трета и еве сега стигна четвртата и решивме да ја наречеме конференција веќе, затоа што прерасна на вистина во нешто поголемо и сите со нетрпение ја очекуваме. With all the accomplishments and with all the success stories we are looking at, done by a single organization like Medjashri, if you just imagine starting by an idea, probably somewhere in a living room, coming to this point today in 2025, and having an interview about peace education being part of a curriculum in Macedonia. This is something which shows us that even dreams can come true, and so this dream should be connected to a bigger dream, and I personally believe that it can come true and it will come true, and with all the efforts we put in it together.